Прошетката по кеот на тетовската река Пена би била многу попријатна доколку глетката биде поинаква од сегашната. Наместо да има доволно зеленило, уредени патеки, повеќе клупи и чисто речно корито, Пена ја нагрдува ѓубрето кое плови низ неа. Од остатоци од покуќнина до апарати за домаќинство, градежен шут, пластични шишиња. Тетовци велат дека сите, и граѓаните и властите, имаат вина за ваквата состојба. Па не треба да фрламе ништо, тоа е, за да биде хигиената, ние луѓе треба да одржуваме. Општината треба да се интересира и за градење, види до каде на време, до каде е границава до тука е градено. А скроз доле, испод мостот треба да се гради. Да се гради. И мало и со булдожер да се чисти. Не само да седат во канцеларија и пи кафе и ајд. Коментарот се гледа, се видя. Не треба коментар за ова. Треба и граѓаните и општината заедно. Што несовесно се фрла нешто во реката, материјали што загадуваат. Изминативе години надлежните уредија само дел од течението на Пена, но нејзиниот кеј треба уште да се разубавува, а и многу почесто да се чисти од смет. Тетовска Пена е вистинско богатство на градот, но за нејзина заштита треба сите да придонесат. Граѓаните поодговорно да се однесуваат околу чистотата, но и локалните власти малку повеќе да инвестираат.